Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over. Романтичен гест кој би го посакала секоја девојка, Симон Конецки, долгогодишниот партнер на Адел, и подготвил изненадување по повод нивната петта годишнина. Обично на крајот од концертите на Адел се фрлаат конфети, но овој пат истите биле заменети со рачно напишани љубовни пораки од незиното момче. Според пишувањата на медиумите имало разни пораки како «Срекна годишнина», «Ти си ангел» и «Те сакам». Сето тоа се случувало додека Адел пеела на сцената, па дури не ги ни забележала овие надписи, туку само различната боја на конфетите. «Вечерва имаме розеви конфети, обично се бели», изјавила по настапот пеачката. Но пократко, таа забележала дека во тие розеви парчиња хартија се крие и порака. Навистина се надевам дека снимено е она што се случувало зад сцената кога Адел дознала всушност дека тоа се љубовни пораки од незиното момче, напишал еден фан на Твитер. Адел и Симон почнаа да се забавуваат во 2011 година, а од љубовта се роди нивниот тригодишен син.